ВМРО-ДПМН закажа избори на кои што практично ќе оди сама. Какви се вашите видувања за крајниот епилог на ова? Видете, банално е да разговараме за избори, кога на тие избори нема да има избор. Со една партија ние не можеме да разговараме за некаков политички надпревар. Мислам дека се партиите засега зацементирани во своите ровови и мислам дека ќе се комплицира ситуацијата дополнително. Гледам дека на повидок нема некакво суштинско поместување на ставовите. Мислам дека меѓународната заедница или евентуално оваа иницијатива на ДУИ пред Уставен суд може да донесе некакво поместување, но без тоа мислам дека ќе одиме во една ескалација на политичката криза. Сметате ли дека ќе дојде до одложување на овие избори? Видете, јас не гледам друга опција во моментот. Одржувањето на изборите и покрај јасната политичка волја на другите политички чинители на меѓународната заедница само ќе втурне Македонија во еден недефиниран период на политичка бејрутизација. Така што единствен нормален след на настаните би било изборите да се одложат. Без оглед на механизмите со кои тоа може да се направи. Мислам дека неодложувањето на изборите ќе направи за нас една многу комплицирана политичка ситуација понатака. Што мислите, што сака Груевски да постигне со изборите? Видете, ако зборуваме за политичката догма на ВМРО-ДПМН, таа е релативно едноставна. Мислам дека во овој момент на неколку оски се одвива. Тоа првата е дека во недостаток на друг договор, тој го тера последниот договор, а тоа се некакви избори на 5 јуни. Дополнително мислам дека е во некаков процес, ако нема некаков дополнителен политички договор на реституирање на ситуацијата пред Пржинскиот договор. Притисок за оневозможување на работата на специјалното јавно обвинителство, обвествување на дополнителните заменици министри од опозицијата во владата. Недостаток на некаков политички договор и така натаму и така натаму. Така што тоа се тие оски во кои се одвива во моментот неговата политичка стратегија, но јас мислам дека тој Итан Акајдзид не одржува оваа ситуација на среден рок. Значи Груевски влегува моментално во избори во кои што нели никој нема да ги прифати тие избори. Што мислите, колку ќе може он, доколку излезе на тие избори, да преговара од позиција на таа власт, што ќе биде тогаш? Видете, постои едно мислење дека на Груевски евентуално би била покомотна позицијата за преговарање по евентуалните избори на 5 јуни. Јас не мислам така. Јас мислам дека ако тој и покрај инсистирањата на меѓународната заедница се уште отиде на избори на 5 јуни, дека понатака тој ќе биде шкрпнат како партнер со кого не може да се преговара. Така што од таа позиција нема да има доверба ниту пак кредибилитет да преговара на некаков суштински начин со меѓународната заедница. Сепак мислам дека неговата позиција за преговори е подобра сега кога има нешто позитивно да испорача во тој договор.